Се она што се случува на терен во секојдневието станува шаблон. Затоа што таа шаблонизација доаѓа од преливот на информации кои ги имаме преку медиумите и на кои на сите нас ни е сервирана една ситуација на се во најдобар ред, а уствари Македонија пука по сите шевови и не постои коридор по кој што можеш да пройдеш, а да пронајдеш некаква функционалност. Значи, жалосно и трагично е, меѓутоа, во еден систем кој е тотално дисфункционален, не можеш да очекуваш било какво светло на крајот на тунелот, а ние, ете, барем ентузиастите, се обидуваме да ја пронајдеме таа светлина. Погрешивме во самиот почеток во системот на организираност. Погрешивме на самиот почеток што темелите не ги поставивме помалку по инакви параметри. Дозволивме се нешто што смета дека знае два збора да каже дека може да биде јавна личност, дека може да биде политичар, дека може да биде се и се што. Значи, немаше систем на филтрација кој се може да работи во и за име на народот и кој е се квалификуван за тоа.